На островот на поезијата, цвеќето и надежта. Патував. Патував во духовни галаксии. Патував во богатите поетски светови на Рацин, Вапцаров, Конески, читајќи ги и слушајќи ги нивните безвременски стихови. И наискрено им се восхитував. Им се восхитував на возвишените убавини на поетските цветови. Ловев сончев зрак од светлозрачен збор и нежен цвет. Долги, долги години ги восприемав хуманите, длабоки пораки на сликарот Цветин за мир и светлина, за мир и светлина. И ја потхранував надежта. Ја потхранував надежта дека на планетата Земја не царува само воено лудило и мрак. Ете, и мојата младост си одлета, но не жалам, не. Не. И повторно да се родам, по истите звездени патеки пак ќе одам. Искрено и со почит, Горан Начевски.